Над 180 учесници, 22 тима од 4 града од државата. Денеска беа дел од шестиот Лего Лига надпревар кој се одржа во спортската сала Јордан Мијалко во Штип. Подготовките започнаа во месец ноември минатата година, а учениците имаа задача да направат иновативни проекти од места наменети за рекреација. Оваа година темата е мастерпис. Јас како што кажав и во најавата и тука ќе го повторам истото, ова надпреварување е под капата на Обединетите нации, темите се бираат баш поради тоа, под мастерпис што подразбираме, значи учениците треба да направат иновативни проекти од места за рекреација, рекреација како што се сали, спортски терени, кина, со помош на новите технологии, за да можат тие места да бидат многу повеќе посетени и многу поинтересни за сите нас. Зошто баш тие места, бидејќи тие места се места кај што не прават сретни и не сплотуваат сите. За прв пат годинава како коорганизатор на надпреварот се јавува Електротехничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, а учество зедоа и од Машинскиот факултет. Со сигурност можам и тврдам одговорно дека ова година е една од најуспешните години, а тоа го покажува самиот број на учесници. Станува збор на повеќе од 180 учесници, а истиот можеме со гордост да кажеме дека се организира во светот во преку 120 држави. Идејата настана со работката за да може да функционираме како една единица, да представиме, да покажеме дека младите треба да ги насочуваат своите мисли и идеи кон добри цели. Настан кој што сметаме дека е од витално значење за поттикнување на умовите на младите деца, да го искажат својот иновативен истражувачки дух. Ние како Машински факултет сметаме дека со нашата соработка и нашата поддршка ќе придонесеме да овој ден биде добар. Учесниците задоволни од организацијата велат дека на ваков начин младите пред се децата учат да развиваат разни вештини и да учат преку забава. Децидни се дека интересот е голем од страна на младите да бидат дел и да земат учество на ваков надпревар. На некој начин децата учат преку забава и преку игра. Се учи тимската работа, комуникацијата, вештините, имаме критичко размислување, така да се покажува и креативноста на децата слободно. Така мислам дека едноставно може да се каже дека учење преку забава и игра. И имаме околу 60-70 деца. Така да голема е заинтересираноста, има голема активност од страна на учениците, се забавуваат, редовно доаѓаат, што значи го покажуваат нивниот интерес, а од друга страна, реков дека е еден од начините на креативноста кој што изразуваат. Нашиот тим ги изработи сите мисии кои што се на масата за роботско пуштање, а исто така имавме проект кој што е ремек дело. Ремек дело во овој смисла во надпреварот значи со рекреација на рекреативни места и реставрација на нив. Нашиот проект би бил побудување на интересот за скейт паркови, како што можете да видите во проектот. Тоа е идеја да се дигитализира некој начинот на кој што младите спортуваат. И со тоа се успеа да го видам, изгледаше многу убаво направено и мислам имам голема надеж дека ќе успеат да освојат некоја награда. Тенденција е ваквиот надпревар да прерасне во традиција која ќе се одржува секоја година, со што ќе се овозможи поголема забава за децата и можност на креативен начин да научат нешто ново. Штип е домакин на овој настан, што само по себе го потврдува тоа дека Штип е образовен центар. Знаењето е најсилно оружје на еден човек и знаењето е основата за развој на една држава. Затоа, дефинитивно, учесниците на овој настан, на младите генерации се иднината на нас, на државата, и вложувањето во нив е вложување од кое што ќе зависи развојот на нашата држава. Тимот кој ќе победи оваа година продолжува на светско првенство од 7 до 9 јуни во Соединетите Американски држави, а дополнително уште еден тим ќе биде испратен на националното првенство во Грција, кое ќе се одржи на 9 и 10 март.